Денес никој не се ни сеќава на резултатот од вчерашниот надпревар Пелистер Вардар. Инцидентот засени се што беше предходно, и играта, и полниот стадион, и навивачката атмосфера. Гостинските навивачи пристигнаа кон средината на првиот дел, а пристигнаа со неколку автобуси и големо обезбедување. Се сместија на помалата трибина под Думбе кафе. Се беше добро до последната минута на надпреварот. Пукна шок бомба. Еден навивач од комитите тешко повреди раката, а беа повредени уште неколку. Тешко повредениот навивач итно беше префрлен со амбулантно возило во Битолската болница, а беа повредени уште десетина. Катастрофа, сами видовте дека дечкото остана без рака, значи Топовски тудер му пукна во рака, не знам што да кажам. Се надевам дека што помогу такви работи да има во Македонија. И за се игра фудбал, знаете, само вака ги некој сака човек и со дете да дојде на натпревар, на вака не е во можност, меѓутоа му посакувам брз опорок на навијачот и на другите повредени да биде се во најдобар ред. Десетината повредени навивачи беа однесени на клиничката болница во Битола. Во клиничката болница Битола се донесени 8 пациенти повредени во надпреварот Вардар Пелистер. Значи вкупно 8, од кои тројца се веднаш однесени на одделението за ортопедија и травматологија. Едниот од нив е со тешки телесни повреди, повреда на лева шака, на лева рака, значи, и по негово барање тој ќе биде транспортиран во Скопје и веќе транспортот е во тек. Двајцата што се однесени на ортопедија се со полесни телесни повреди, тие се соодветно згрижени и пуштени на домашно лекување. Тројцата се од Скопје што се однесени на ортопедија. Исто така, двајца пациенти се однесени на одделот за хирургија. Нивната состојба дополнително ќе биде утврдена, здравствената состојба, затоа што во тек се диагностички процедури, снимања, рентген снимања и слично. И дополнително ќе можеме да зборуваме за степенот на нивните повреди. Тројца пациенти се однесени на одделот за неурохирургија. Тие се соодветно згрижени со полесни телесни повреди и се пуштени на домашно лекување. Она што е актуелно на социјалните мрежи е и надминувањето на ривалството. Битолчани им помогнале на повредените да стигнат до болница, пренесувајќи ги со собствените автомобили.